Договорот за добросуседство го отвора веднаш патот на Македонија кон НАТО и дава европска перспектива на Македонија. Изјави бугарскиот премиер Бојко Борисов на Конгресот на Европските студенти демократи во Варна. Борисов изрази надеж дека договорот ќе биде усвоен едногласно во парламентот во Скопје. Тоа е само договор за добросуседство меѓу две земји. Особено зашто Бугарија, со починатиот бугарски председател Желју Желев, прва ја призна Македонија. Убеден сум дека Македонија еден ден ќе именува улица или булевар со неговото име. Од друга страна, председателот на партијата на македонците во Бугарија, Омо Илинден Пирин, Стојко Стојков, смета дека договорот со Бугарија ќе отвори серија нови проблеми, а истовремено упати критика дека Македонија 25 години не направила ништо за македонците во Бугарија, па не очекува дека со договорот би било поинаку. За мене е многу позагрижувачки нешто друго во договорот, а тоа се комисиите кои што се создават и кои што се одличен механизам за оценување на Република Македонија на секој чекор во патот на едината евроинтеграција. Ќе биде тешко во наредниот период, во секој случај, ние ќе го осудиме договорот. Договорот за добрососедство го коментираше и Ангел Джамбаски, пратеник од редовите на националистичката ВМРО-БНД. Според него договорот е добар, а македонизмот е измислен. А сега по темата дали е добар текст. Текст е добар. Чета го внимателно, помагали сме с каквото можем в изработването на текстовете. Няма никакво съмнение какъв е езикът, на който говори мнозинството в Република Македония. Той е диалектна форма, западно-български диалектен говор. Това е безспорен факт. Джамбаски додаде дека Бугарија нема да го признае македонското малцинство и ќе ја задолжи Македонија да не го отвора ова прашање.